Невладината баерска светлина во 2016-та набљудуваше дали и во кои случаи им се повредени правата на Ромите кај нас. Имено годината што измина ја фокусирале на образованието и здравствената заштита, бидејќи во овие два сегменти од секојдневното живеење констатирале низа слабости и правата биле кршени во делот на образованието и здравствената заштита. Имало случаи каде било реагирано за плаќање на болничко лекување во клиничката болница за лице кое било социјален случај и преку фондот тие средства биле одбиени. Одобрена е и нега на дете и натамошни болнички испитувања. Утврдивме дека голем дел од лицата кои што имаат потреба да се лекуваат во клиничкиот центар Доктор Трифон Пановски, има практика да се бара авансна наплата на лицата кои што треба да се лекуваат во клиничкиот центар, или пак не им се издаваат отпусните листи, се додека клиничкиот центар не обезбеди наплата за услугата која што ја направиле клиентите. Од таа причина ние преку проектот Правото на здравствена заштита е за сите граѓани во Република Македонија, кој што е финансиран од Метаморфозис фондација, правиме напори да таа пракса биде прекината, односно да им обезбедиме на граѓаните од ромската заедница да си ги добиваат отпусните листи за понатамошно лекување на истите. Проектот го започнале во 2016-та, а ќе се спроведува и годинава со цел олеснување на оваа проблематика која се однесува на ромската заедница. Да обезбедиме за болницата да си ги наплаќа извршените услуги, со тоа што ќе се направи спогодба помеѓу клиентот и болницата за плаќање на рати за направената услуга. Крајна цел на проектот, а воедно и на Центарот за развој на ромската заедница, е добивање на така наречениот официјален документ кој ќе претставува гарант на правата на Ромите во делот на здравствените услуги, а на здравствените установи наплата на услугите.